Вие бевте дел од експертската заедница, каде што и ние како организации и наши представници учествуваа, што работеа на изработка на стратегијата за интеркултурализам. Кои беа вашите главни препораки во оваа област? Па тоа е една многу благородна идеја, започна нели со во првиот турнус започна со како стратегија за едно општество интеркултурализам. Сега во вториот турнус се преименуваше стратегијата за интеркултурализам и општествена кохезија, иако предизвикана од нели разните кризи кои што во меѓувреме се со кои што се соочи светот и државата. Поентата е да се развие нели контакт помеѓу културите, но главната преокупација беше не да се стварат нови институции, туку во рамките на расположливите капацитети да се еманципираат инстанциите кои што се директно врзани за овие прашања, да понудат посилен, поважен интеркултурен диалог, како на дополнување на она што веќе го имаме како норма во смисла на мултикултурална акомодација, во смисла на нормативен порадок, бидејќи ние го имаме како норма, нели, Охридскиот рамковен договор, тоа е дел од нашиот устав, и тоа е на ниво на институција и норма. Но сите она што го зборувавме и тогаш и сега и се уште го зборуваме, она што треба да се, на она што треба да се работи е да има малку посилна општествена кохезија или поголема помеѓу различните културни групи, или така да речам една поголема интеграција социетална, меѓутоа интеграција без културна асимилација, што значи валоризирање високо на различните култури, целосно нели културна автономија во смисла на она што е гарантирано со уставниот поредок, и поголем диалог, поголема вклученост на сите во рамките и што најважно висока сензибилизираност на сите на целото општество за развојот на социјалната кохезија или интеграцијата на сите културни групи во земјава. Така што јас сум задоволна и од првиот и од вториот турнус на изработка на стратегијата, се разбира дека може и подобро, но тие се такви во ваков формат затоа што исто така, еден од принципите на изработката на стратегијата беше да не се занесуваме со преамбициозни нели цели кои што никогаш нема да бидат реализирани, туку да подобро да се прават мали, но долгорочно ефективни чекори, отколку нели големи амбиции. Секако дека има уште многу што да се додаде, да се дополни таа стратегија, но треба полека и темално. Тоа беше еден од основните принципи, во таа смисла стварно сум задоволна од тоа и како се изработи, и како се спроведува, и акцијски план има. И исто така важно е дека оваа коалицијава на власт не се откажа од оваа стратегија. Иако во почетокот имаше отпор од определени политички фигури заради нели губење на евентуални етничко-корпоративистички поенчиња што може да ги добијат. Сега тоа не е случај.